ова е селото Видрани, а ова е нашиот селски дом во кој престојуваме, може да рече редовно, а обично секако за Свети Јован, значи е наменет за водици што го правиме тука, од кој што се береме сите селани од сите градишта во Македонија, и имаме и во Србија и надвор, не битно. Сите се тука за водици. Горе исто имаме чешма, ќе видиме, таму на чекаат нашите соселани и другари, да видиме понатака како ќе поминеме денес. Ајде вака да ми кажеш за селото Видрани, што ти говореле твојот татко, твојата мајка, дедот и бабата, и како го добило селото името Видрани, кај се наоѓа Видрани, кој му се комшиски села, колку куќи имало Видрани порано и колку жители? Па Видрани било едно 17-18 куќи, ама по 2-3 фамилии во куќа. Те биле тројца браќа, населени од Албанија. И тројцата браќа, еден останал Видрани, еден Бржани, еден Свиништа поради воѓето. И браќата живјале убо, ама тој што бил во Свиништа, најмалиот, и со средниот дале заклетва. За време никој па да немат мажало женело во тие села. И денеска немаме ние ни од Свиништа. Ни ние во Свиништа, ни Свиништа од кај нас. А со Бржани имат, сме завале, давале, жемале, таму школу учевне, 5 километра пешкевне збржани школу, таму учевне. Колку мала има селото? Наше? Две мала, горно и долно мало. Поседете селото, колко е селото? Горе се печескути, долу печескути, ама така се вика викавне. Горно мало, долно мало и на средина сред селото, беше толкова шо местото. А кои се најстари фамилии? Е, најстари фамилии се Димовци и Николовци и Симјановци биле, трој така, Симјановци. Димо бил татко на Маркота, Марко бил татко на дедо ми Мишета, Миши бил татко на татко ми, а јас су татко на Горана. А пак од на Димота бил Светан брат и Јордан. Тројца браќа Видрани, што викаме нашиот крст. А Симјановски од тука, Симјан се викал некој, истинивни брат. Те големо село, тоа не големо, само ете така, селото се намножило. Само она куќа голема на што влеговте село, само таа е од Видрани малу оделена од селото, од башка населени, и само таа една и не одана напред. И му е реко, а големи, ти се молиме, пушиме да се одиме. Далеко ни е конакот, ни с турско село врвиме, убавимо ми носиме. И калешати не езди. И дојде, радејца му е изгуши. О што луѓето живеа порано таму? Што работеа? Све одорање, ниве со жетва, со волој, со плугој. Ја запамтив селата на таму, тие саде лозја бја. Лозја, поле, немав не пат асфалт ние. Со коли, со волој, со двојка кола, пченка од поле. Са бајле ќе станеме, ќе носиме. Са бајле рано, ќе ме на орање, ќе ораме. Со камење ќе гутараме, груки ќе кршиме. Се работило на жетва, аргат. Тоа било убо на вечер, како сме днес харгати, кај чуваме тој на вечера, ќе седнеме в чарве, тамо песни, сите друге вечераме. Ручек ќе ни донесат, зелни. Прајим те пшели питулици, га. На ручек обавезно, пиперки, манджа, тоа се имало тогај. За вечера граф обавезно, со пастрме.
Колко имаше стока на времето? Овци, говеда, целка, волови? Много, да ти кажа. Я затекнав, я съм вече тук роден, тук израстан от дете. Зафир имаше стотина глаи. Ние имаме стотина глаи, стотина овци, ама с другата не намали. Любе Николовскито имаше стотина глаи. Гойда, всекоя куча имаше по 4-5 волови, крави, телиња, магаринја, коњи, то имаше добро, мало село, весело. В селото наше е со попожани граничи, мало со подвис и со брждани, а бржданската вода и видранската од исти потекло имаме. Пуштили слама некој во избо во дупката и брждани дошла сламата и видрани. Во селото, колку што имам ја чуено, имало две казарници. Кои беа домаќините на казарниците за печење ракија? А, казани не два, туку три беа. Еде имаше наш, од Марковци, и Димковци и Николовци. После Спировци Боги купиме. Три казани беа. Е, како ја печете ракијата? Колку пари им наплаќате, да речеме, на селаните кои што ќе донесе еден казан, два или три? Едно кило ракија. Едно кило ракија ќе дај туим, тото шоваре. Толку. Не за пари, за ракија. Селото ваше е познато по тоа што имало и на љубави ореви. Може да ми кажеш нешто? Ореви, ќе станеме со бајле, со кошници, кои ќе врнет озгора улу до поле. Од поле угоре торби, кошници пълни. Едно моје седјавање имаше еден орев, од Руфчевски се вика. Окај орев имаше, големи орев, окај вака. Ќе стана со бајле, врнеше многу со сејалица. Кошници пълни напад, попатете, падят, избирате. И сме, како деца с башка сме си продавали. Ке върват търговци, до домашнямо, що сме избирали под капаица, како деца, башка сме продавали. Ке ни дадат старите ли, патеки ни купат, или панталончиня, тако те нещо, те от токи работи. Рече дека селото беше богато, имаше народ, народ. Дека се чували и овци, и кози, и зерга, волови. За потребата на мештаните имаше некои занаетчи, да речеме сарачи, терзи. Само татко ми шнајдер беше во селото. Е, што шиеше тој? Шиеше клашна. Качар. Добро, извини, качар имаше за двајца каци со прачење ми деклише. Тој шиеше клашна то време. После ослобоѓење идеа и мијаци и сите села клашна панталони и шиеше бричов девака. И алписки викаше, квалитетен мајстор. А имаше двајца качари, Мито и Димко. И Мито и Димко, Мито по-квалитетни. Подпипав, ама по-квалитетни каци правиш, по-убави. А Димко ќе работеше и тој, ама не толку. Беше тој, што ќе му побараш, услужуваше Димко. Пари да му побараш, не те враќаше. Волој, кола, тој таков човекот беше. Ќе те снај, не те враќаше. Рече дека таткото е бил шнајдер. Да. Научите ли нешто со машината, со сингерицата? Колку за мене вака се прокрпа, учевме ни еден нук од брат на мајка ми шнајдер. И мене ме кладо на ракава на прсок да уча и ја шнајдер. Ајде се сетиш како беше за Великден, за Божик, Спасовден, Илигден? Спасовден имам Великден, Божик, Свети Никола. На Свети Никола се имале по 50 души гости кај нас. Гајди по цел ноќ. Расолот, граот и сармата, обавезно. По јадење, орей. Купој настал, орей, топла ракија и вино се пиеше. И така, кој ќе стоеше водици тамо в црква, башка огон горниот крст палеше, башка долниот огон. Ама ше сите заедничко се веселеме тамо. И вечерва, ојме кај кумот и по куќи, ќе блосот на лебот кој се блосуј на водо на машки водици го носеа кај кумот да затекна то време и сланина збиравме по село на стапе редија сета сланина тој носеа кај кумот и на женски водици жените кои ќе завршат ракија сука печија тепси секоја куќа носеше кај кумот тепсија хнозба то беше два крста водици. Едниот беше крст 8 куќи, а ние нашиот крст беше 12 куќи. Колку цркви има настани имате? Една е црква е, и таа црква која е мало црквичот некој па што останало,
je направена таа црквата селски, сето село заеднички. И од дрва сите се помагавне. Кој копавне пред црквата, рамнена, саде гробишта, од 5-6 години. Коските, вака имаше плочи наредено, изгора плочи, коските нареди, ко ти кажа, ко восок, жълти. Избиравне куп и таму и закопавне во една земја. Тука имаше дап, може беше 5 метро и по голем дап, кој откопавне со болдожер, во под дабот срп. Шо работа некој срп и мал нош олкав, најдовне беше, под дабот. Јас се викам Зоран Николовски, сум од ова село Видрани и сум член на црквениот одбор Битру, која служам овде во црква Свети Никола во Истава. Ова црква има почетоци зидини такви работи уште многу 500 до 1000 години порано. После тоа возобновена е 84-та година, светење на темели, 88-ма е светена црквата, митрополитот Даварско-Кичевски Тимотеј. Рековте дека црквата е доста стара. Имате ли некој друго црквиче одека пред ова да ја направите? Имаше мало црквиче, така со неколку икони внатре, камени, исто црква или постари така нешто, имаше стари гробови, доста стари гробови кои копавме темелите и вака наоѓавме и крстов, ово е на неколку метри од овде најден, во Нива, во Рајчи. Неколку години го служеле за водици, го носеле горниот крсто, пошто овде два имале за водици, која се соединивме остана на овде да стои во црквата. Овде, во оваа црква, се вршеле погреби, парастоси, венчавки, крштевки, каде и јас сум крстен прв во новата црква, оваа истава црква, прв венчан сум јас, и после мене има уште еден и некој детенце после. Овде почиваат мојот дедо Димовски Коле и баба ми Димовска Илфан. Да се подсетиме на нив, да им запалиме по едно свеќе. Таа е постара од црквата, та јас не памтам кога е изградена, сигурно од попорано. Во прво време, пред да изградиме камбанаријата, се служевме со ова од возило нешто, за како камбана чукавме, имавме уште едно прак од пругата стара за Охрид и на него. Сега имаме модерна, како да рече, современа работа и кога ја направите камбанаријата? Исто, со црквата. Како што предходно спомнав, ова
Комбанарија е изградена 1988, како и црквата. Звоното исто е набавено истата година и поставено и осветено во истата година. И повеќе сега го чуваме ова од возилото како украс да се сеќаваме на старите времиња. Се наоѓаме на место викано Ограда, каде 2014 почнавме ова храмче мало на местово и порано идевме и тука и возобновена црква еве се гледаат овие бигори. Порано имало тука од дедо и прадедо ги менувале крстовите за водици. Зеве работиме 4 години, се надеваме дека скоро ќе завршиме. Со Господ напред. Со Господ напред ќе биде свет аман. Црквата се вика Свети Јован. И како што рече, значи кога ги копавте темелите, ја најдовте овие? Овие камења и зидинки вака имаше, се познаваше дека имало црква овде од постари времиња. Што вика народот? Од народ за народ, народ вековито нека е. Ќе биде пак вековито нека е и со Господ напред ќе биде све убаво. Тут Благое Николов. Од овде си? Да, од овде сум, само мал дел имам живеено тука. Од 10 години сум заминат од село и последниве 10 години сум тука активен и често се среќаваме, се дружиме. Од кој семејство, од која фамилија си? Јас од фамилија Николовска. Што те влече вака да, ете, да речеме се одишел како дете на 70 години? Па ме влече детството, ја само 10 години овде има живеено. И ме влече и сите луѓе, се ги почитувам, се ги сакам постојано. Кога ќе се сретнам со неми, било со постари, во времето дури баше постари од мене. Било со млади, се живеел добро и зато осеќам овде кој ќе дојдам некако се полнам со енергија, со задоволство. Ти радува ли душата овде кој ќе дојдеш во твоето село, кој се родени таткото и мајдери? Зато има изградена долу куќа и често живеам летно време, живеам тука. 6-7 месеци зимно време Кичево. Еве одека имаме и едно помладо момче од помладите генерации. Дојди момче по нама. Како се викаш? Цветановски Димитар. Што години имаш? 30. Овде живееш? Не, во Кичево живеам. Во Кичево. Доаѓаш често пати овдека? Многу често. Што е тоа причината да речеме? Еве да речеме вака, едно овде во селово нема кафич, нема кафани, во селово немаш друштво твоја генерација. Па нема, па понекогаш идеме со друштво, ќе саднеме, ќе се напиеме нешто, ќе поуживаме малце музика, малце дружба. Одирате така да речеме по некоја песна? Обавезно. Ова е куќата, е што се роден 1967 година, се роден исто, се роден овде во оваа куќа. Не су по болници што ми кажа со инфузија, селско дете. Колку браќи и сестри сте вие иначе? Ја имам две сестри, кои се постари од мене релативно така. Едната е 7 години, другата 6 години. И така, од овде на школа сме оделе во соседното село. Сум заведен на 6 години, помлад, заради што сестра ми завршуваше 8 летка, за да ме носит и така. Сите од овде сме се збирале, сме патувале во секакви временски услови, во дош, снег, мали деца. Пешки? Пешки, 4 до 5 километра негде од лика имат до соседното село. Во кое село? Брждан. Колко бе ученици, може да седиш во твоето деление? Види, ние учевме. Во делението од ова село бев само ја. Во прво деление имаше од Бржани, од Јудово, негде околу 8-9 деца бевме од сите села. Во тоа време тоа беше од прво до четврто во една училница учевме. А учител? Учителката ни беше од ова село, Цветанка Спировска, се викаше. Строга беше?
Па, строги, строги бе, ако не бе... Може ли да се сетиш како стасувавте се на време? Да одиш пешки, односно да станеш зутрин на училище, да пратиш настава, да си дойдиш по пладнето, да ги речиш домашните задачи и... Сето се стигаш, имаше дисциплина, не е како сега што се прави. Мораше на време да видат. Некогаш знаехме да закасниме. Да се сетиш малце на детството. Каде се собирате одека на сред село? Како го поминуваше детството, да речиме? Детството го поминувавме, слободното време. Имаше и работа, секако порано. На слободното време, бамо преба црквата, секако што ќе одим, имаме едно место кај што игравме футбол. Преку лето одевме, слегувавме долу, на река се капевме, во долното село кај што тече реката, Белишка река. Рече дека си роден во Видрани, дека таму си израстен. Овчарче, 12 години, 6 години овчарче, од 12 години су почнал аргат, понивије, рап, су е сакал соката, а школото су уреки. Е, дојдоме до школото. Колку деленија заврши и кој ти се викаше даскалот? Ја има завршено четврто деление, така? Во Брждани. Прво деление беше Спиро, од Кичево беше. После второ, трето имаше на Цена Прилепчанка, Пепе Југоска се викаше. После дојде Даја, дојде на Вера од Битола, тани заврши четврто деление, завршивне. И то многу патувавне с него и до вдака према Брждани, ке не позема стари дни деца, да 13, 15, деца, 20, 15. Ако не можеме да излезем, пак тука имаше баба ми отаде на куќа, па ќе се прибереме кај фамилијата, па ќе дојдат Видранци да не земат мажите. Сега ова да те прашам, колку бројаше членови семејството на таткоти, колку браќа беа на таткоти, колку сестри? А, татко ми бил 9 деца. 9 деца, а брат на татко ми Стрико немал деца. Така? Со дедо ми живјале заедно, заедно и сложно живјале. И дедо ми, на татко ми татко со стоката, а брат ми со баба ми и со жене му сложно живјале, децата тој ги гледал, Стриково. Братов со стоката, тој и растел, тој и мажел, тој и женил, ќе вика сите Стојан Ќос од Видрани, најбогатиот од Видрани. Кој ќе заидат, една сеса на татко ми, мажена е во Сломе и то време. Како се вика? Фонка се викала, така. Мажена за Микота. Тој бил преседник Кичак, кој сега шо е началников, богаташ. Многу пари дал, само да ја земе таа убата за синот. Дошле сватојте, од Осломе, башка албанците, башка каурите. Башка за албанците куќа, со тапани, башка каурите куќа. Ете, малце ми раскаже приказната за твоите семејства. И кажи ми, како се викаше, дедо ти, татко ти, баба ти, мајка ти? На дедо ми се викал татко му Марко, се призива ми нема, а па на Маркота Диму, ние уше носим име Диму, Димовски. А дедо ми му, на татко ми татко се викал Мише. Така? Мише, и татко ми биле 9 деца, двајца браќа и 7 сестри. Баба ми била многу вредна. И сите ќерки нези се мажени околу наоколу Кичево, Манасевско Доленци. Карбуница, Бигордоленци, Раштани, Осој, Осломеј, мајка ми од овде по Пожани, значи градово Кулнако, цела фамилија Слатена. Овде ка во твоја рака, гледам и имаш и фотографии. Ај сега да се причитиш, кој се овде се на оваа фотографија? Ех, са ти почнем од авде. Овај се вика Дони, ова глава само Јовани, ама починат ја. Може кажа починатите? Да, да, да. Да, тој е починат. Ова е брат ми, Скопје што живе, тука може беше, со не знам. Овај се вика Томе, в град живејт, е зет Видрански. Еве су ја. Тука. Овај се вика Зоре. Овај братучет ми е од Стрико на татко ми братучет, Стрико. Од Стрико ми на брат на татко ми, Ангел, којто е млад умрени. Овај е Благоја, може беше горе в село Благоја. Овај Благоја се увиделе горе. Овај е Павле и овај лавде Петре се близнаци, двајца. Овај е едно од фоне до тоа, шо се деца, еве. Мали деца на водици пособрани. Така. Сега овде имаш и други фотографии? Ете, тук, ова фотографија е моја. Ко се женев ја. Есента, за 1. мај, Крушино сме сликани. Така. Ајде да видиме другите фотографии. Е, овде исто пак од водици. Ови се младите, млади, се млади со овие. Така. Овај се вика Добре, Палазо, Тихо, Војне, сите, Тоше.
Чие домиќе тие се сите тие млади деца. Так. Овде на сликава чак кој се? Еве, овде сега овој се вика Живко Цветановски. Така. Ова му е брат Борис. Така. Ова е татко ми, ова е мајка. Татко ми Коле се вика. Така. Мајка ми Илфана. Така. Е ова е се вика Славе, син на Зорета. Ова е Зоре се вика. Ова е Боризица, жена на Бориза. Така. Да, се викала Донка по имени. Зоре, татко на Славета. Овие се деца мали, овај нема толку да ти опиша ги. Ајде видиме другите сега, овде кој е овој? Е, сега овде, овај е Димко. Така. Овај се Стоен од Фонета, син Охри живеј. Овај е татко ми. Така. Коле, овај Димко. Овај кум Милан. Најстар беше во Идрен тоа време. Шо години имаше тоа што? Па може имаше 70-80 години. Так. Там беше последно кумство. Така. Зе оцели гре. Ево е Борис го видо однако е Борис. Да, така. Овај Стојич од Танета е починат и овај Мирко е учител и тој почине 6 години заедно со жената му е почина. Так. Ајде ви ме другите. Е, овде сме на мота. Пченка, на копање Пченка. Овај се викат Круме, комшија мој. Ова му е сестра, кај него на копање. Ова ми е братучеда од Стрико. Така. Ова комшивка и со Аргат. И ова ми е братучеда од Стрико. Ова су ја. И ова ми е братови ова, ова и ова се сестри. А ова е Аргат и кај ними на благо е сестра. Така. Добро, ајде да видиме сега другите. Е, овде ка нова фотографија. Е, овде сме на Ѓурје и Набиле, планина. Така. Е, сестра ми Ратка, зедни Боге, ја и жената. Тога овне 3 сати пат патуваме се во Гојак. Так. Тамо се бира 4 села. Целној, Тапани, Музика, Гајде, Огној. И кога слагаме озгора, сите планината, билки збират Петопрз. Све се од озгора на Китен ги слагаме за село. Така, ајде да видиме сега нова фотографија. Овде сме Сватој. Каде? Од Бржани во Србјани. Србјани. Ова е Петре од Кајна се, да не е сам, ме замоли конјот да му брат друштво. Значи, бевте да ја земате невесто? Да, од Србјани во Бржани носија. Так, так, так. Е, сега дојдовме до приказната да ми ја раскажеш за тебе. Ти како дете растеше во Видрани, израсте во убаво момче и дојде време да се жениш. Ајде малко да ми кажеш за сторијата на твојата сопатничка, твојата бабичка. Е, сад ќе ти кажам. Јас не да сол да потекат мајка, татко ми, сестри по села, су си имал девојки. По секој сол по фамилијата. И су имал да стану девојка сакав од Козица, ма дома ми е неќе. Ја имам сестра подвиш мажено, оде имав не контакт со ваше мажено, а не толку. Братуче да исто мојот стрико ми ше овде наслика и ти кажа, се мажи, бев ни на први че до подвис, и во таа фамилија кај ше жена ми. И врвам ја по ракија, отко тоа е пржарите в ракија и нос ја. И е вела нас нами генејца, вели се вела ќе се, ме пречекуја пред кој добре дојде, и ше била како ќе постави не зарака. И с нами по мен идет, ја добре дојде, ја стегна ги не пута се в црве. И татко ми рече, ко се влаќа вно шубодејче ува. То така беше пролета, Ѓурѓење, по Богородицата, по Ѓурѓење, така, у свадбата и по мајо нешто. На Богородица мала, кај нас, беше то време Тапани, музика, се играло. Си дојдо до мене, жена ше има ја сега, и другарка Незина. Играме, коло играм, јас се воде в колото, после нарачавме валцер, уз валцерот, најшто да валцер се играше, уз валцерот да се ти прата луѓе, прати, рече, ко стројници. Си размислувам. Какви стројници си ода сам, директно дома кај ни, од ненада. Кој време беше тоа, пролетно, зимно? Есенје, по Богородица, мало одма, на 22-ги су родени, на 22-ги су жени. Така, по колку време ти направи свадба? Нема, не, само првичен, два тројца ти, свадба не ми праја. Так, е сега, колку господи ви даде челат? Три. Две девојчиња и сино. Така. На ќерка ми е овде. Така. И ти кажа, нас една ми е в град, во Рбетино, в град се. Колко лучина имаш? Јас су чукун дедо. Еве, Стрико, се наоѓаме овдека во Кичевско, на самиот излез према Демихисар, на едно 50 километри од градот Кичево, каде што ти живееш. Овде су населен, од 69-та, а иначе од 58-ма нива е кој кубивне турците. 58-ма кој кубивне беше негде мај месец. И турците
половина силјето ни го дадо од нивата, посјана беше, и бостани, граф, и пченка, се по половина делит несента. Таму имавне кукирче, ова патов не беше прањ. Куќа е направив негде 69-та. Рече дека живееш овдека во Окичево, така, да, 2-3 километри во другово. Во другово, така. Кој ќе појдиш во твоето родно место? Ти се радува душа да кој ќе појдиш? Ја за водици чекал душа. Лани сам му на машки, отидов на вечерта, отив сино беше за битва. После остарев ја, не мож, деца ти молиш, ден осам. Видрани беше убо, ми е мере кој ќе појда, се прошета. Нек ни дрва тораше, отидов, ти вида чешмите, садови.